На 17.7. повторно премиерот на владата на Северна Република Македонија ми се јавува и бара од мене да влијаам до одредени членови на Судскиот совет како би гласале за една одредена точка во нивниот дневен ред, што нормално јас му укажав дека тоа не можам да го сторам, бидејќи не е добро ни вие вака да се занимавате со оваа работа. Од мое лично искуство ви укажувам, ако ви треба искуство, можам и да ве посетам, да ви укажам. И поврзаноста е за две недели комисијата, антикорупцијската комисија, за две недели после тој разговор во нестандардна процедура, во споредба со нивниот начин на работење, како ги поминува тие, кој ги работи во колегиум и така натаму, и после на гласање, во нестандардна процедура, така на брзина покрена постапка.